И сега, почитувани гледачи, ви благодарам за тоа што сте се уште на оваа фреквенција со вашата Алфа телевизија, бидејќи токму во овој момент ве водиме надвор од студиото, ама ве водиме во сосема друг град од Скопје, ве водиме во Штип, каде што ќе зборуваме за 41-то издание на најстарата културна манифестација во Штип, а тоа е за штипската култура. Во живо, линковски, токму од Штип, ни се јавува колешката Александра Ристеска. Александра, добро утро. Повелете да слушнеме за каква културна манифестација станува збор. Така, добро утро ви велам и од убавиот Штип, градот кој е познат не само по својата убавина, туку и по истенчениот вкус што го имаат самите граѓани. Само една мала исправка, оваа културна манифестација која годинава се одржува по 41 пат, всушност е и најстарата културна манифестација во источниот регион. Какви се настани, што се го одбележа ова издание на Штипско културно лето, ќе говориме со еден од организаторите, односно тоа е господин Кирил Панајотов, тоа е соработник за култура во општина Штип. Добро утро му велам на Панајотов. Како сте? Добро дојдовте во утринската на Алфа. Добро утро и благодарам на телевизија Алфа што ни дава можност да проговориме за нашата манифестација вечер. Така, како е, одпрвен да започнеме со тоа, како е да се организира една манифестација која годинава се одржува 41 пат. Дали теретот за да излезе на крај секако што треба е многу поголем за разлика од оние манифестации кои почнуваат и се релативно млади? Во секој случај, реномето кој што го има оваа манифестација како најстара во општината, меѓутоа и во регионот, представува секака одговорност. Општина Штип застана на задачата да ја продолжи таа традиција во континуитет 41 година и од година во година да ја надградува, да создава услови за поширока достапност на културата до граѓаните на општина Штип и на неа да продефилираат уметници и програми разновидни по својот карактер кои ќе привлечат внимание на различни категории на граѓани. Затоа сме овде и во еден специфичен период, летниот период, да создадеме еден амбиент во кој што тие горештини штипски или наши македонски да можеме полесно да ги надминеме. Така, манифестацијата е пред самиот крај. Започна на 22 јуни со концерт на нашата оперска дива Виолета Арцова. Во меѓувреме се одржаат 3 поголеми концерти, како што е концертот на Владко Стефановски, концертот на Давид Темелков, но и на нашиот оркестар Биг Бенд. Што е се она што го можеа да го погледнат граѓаните во текот на изминатиот период? Добро, концептот на самата манифестација е таков да има за секого по нешто. Затоа во соработка со сите културни институции од општината и национални и општинската Домот на младите се обидовме да направиме програма која што ќе овозможи достапност до граѓаните за секоја категорија од најмладите до најстарите. Значи, покрај овие концерти кои што ги спомнавте, вие рековме големи концерти во смисла на тоа дека окупираат поголем број на публика. Некаде над 1000 посетители во Домот на младите на летната бача Култнат. Меѓутоа имавме и други големи концерти во Домот на културата, фолк концерти каде што беа преполни салата преполна, исто и салата на УГД завчер беше преполна на концертот на орнаменти. Значи програми кои што привлекуваат внимание, си имаат своја публика, камерни концерти во уметничката галерија Безистен, промоција на книги. Имавме изложби, ние во секој дел, односно на повеќе блокови, имавме разновидност. Така и ќе завршиме всушност. Имаме уште една изложба, ликовна изложба, имаме 2 камерни концерти, еден трибјут и мислам дека ќе биде успешно уште едно 41-во лето на Шакала. Така, со што завршувате годинава? Која е последната? Годинава завршуваме со Екатерина Велика трибјутот на 30-ти, меѓутоа тука ќе има уште еден концерт на староградски песни на градскиот хор на Штип и на 30-ти ја заокружуваме оваа приказна, се надевам успешна, велиме успешна затоа што ние како организатори општина Штип
како мерило го ја земаме заинтересираноста, односно бројноста на публиката, секаде имавме максимален број на посетители и секако реализацијата. Немавме никакви откажувања, значи се течеше според програмата, имавме 34 манифестации во рамките на летото, и за сега сме презадоволни од тоа што се случува. Така, да се напомене дека на Штипско културно лето не учествуваат само домашните уметници, туку учествуваат уметници како од државата, така и од странство. Годинава од каде имавте гости? Имавме една интересна комбинација. Вие спомнавте Виолета Арсовска, меѓутоа јас бидејќи долго години сум во оваа работа и во Штипско културно лето сум бил во секаква позиција и како учесник, и како организатор, и како публика. Така. Има една многу интересна појава, да речеме, уметници од типот на Виолета Арсовска, уметници од типот на Марија Илиева, тоа се истовремено и музички педагози, имаат создадено зад себе и генерација на млади уметници кои што допрва доаѓаат и сега се случи да ова година имаме концерти на овие наши познати веќе уметници, меѓутоа и на нивни ученици. Еве така ќе завршиме овој последниот блок со сопранот, еден млад сопран, Сара Ефтимовска, која доаѓа од Трст, Штипјанка, ученичка на Арсовска. Да, меѓутоа таму магистрира и доаѓа со двоецот Наташа Трабоевич, ќе направат прекрасен концерт. Сакам да кажам, тоа се случува и со другите наши уметници, штипски, и рековте дали Штипско културно лето е само на Штипјани. Така звучи, меѓутоа имаме интернационален дел, со години назад доаѓале уметници. Мислам дека не постои земја или континент од каде сме немали учесник. Ова година имавме еден двоец, Тодор Арсовски и Джована Черанто од Бразил. Имавме еден троец, трио Каотико од италијанец, србин и македонец. Значи имавме секакви комбинации во кои што разновидност не се само уметници од Штип, туку и уметници од надвор. Еве, Тоше Поплазаров е од Радовиш, меѓутоа е музички педагог, сепак тој ќе има концерт на крајот од Штипско културно лето. Така, Панеотов, со вас и со темата за Штипско културно лето може да се говори со часови, но одредени велат дека во интерес на времето мора да го прекинеме разговорот. Јас ви посакувам до крајот успешна и плодна работа околу и организација околу Штипско културно лето. Се надевам дека веќе се прават плановите и за наредната година, за програмата за 42-то издание, а на вас, почитувани гледачи, можам само да ви посакам пријатен викенд, но и да ве поканам да бидете дел од останатите културни манифестации кои се предвидени до крајот, односно до 30 јули. И како би можел да заврши оваа манифестација во најрокерискиот град, ако не со, еве како што велат, ЕКВ трибјут. Ви посакувам пријатен викенд и убав работен ден. Студио. Александра, благодарам многу за овие информации, за ова линковско вклучување и навистина преубави настани до 30 јули во рамките на 41-то издание на Штипско културно лето, како што кажа и ти, најстарата манифестација во источниот крај на Македонија. Благодарам и убав викенд посакувам.